Високата школа за новинарство и за односи со јавноста ја промовираше новата истражувачка едиција Res Public и ги додели првите дипломи за завршени додипломски студии. Res Public едицијата на Високата школа ги претстави првите три студии во авторство на тимот професори од школата: Снежана Трпевска, Игор Мицевски и Весна Шопар. Истражувачката студија Res Public ги содржи резултатите од истражувањата за известувањето на медиумите во областа на културните различности, религијата и етничките прашања. Темите на истражувачките студии се базираат врз основа на различностите низ призмата на редакциите, известувањето од паралелни светови и известувањето за меѓурелигиските и меѓуетничките тензии. Целта на истражувањата е да го прошират човековото знаење вон границите на она што е познато. Но знаењето на поединецот влегува во доменот на науката само ако им се презентира на другите луѓе на начин на кој тие можат независно да ја вреднуваат неговата валидност. Рече директорката на Институтот за комуникациски студии Снежана Трпевска. Факт е, мислам дека не грешам, дека станува збор за прво истражување во Македонија од ваков тип и од ваков карактер и сметам дека заслужува должно внимание, а особено од медиумската заедница во Македонија. Рече професорката на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста Весна Шопар. Воедно, Високата школа за новинарство и за односи со јавноста ги постави предизвиците и пред првите дипломирани студенти. Со доделувањето на дипломи за завршени студии, тие го заокружија нивното високо образование со сеопфатно знаење и способности за понатамошен професионален ангажман.